Инаку ние во училиште, баш на темата зошто не пријавуваат и како да ги мотивираме децата да пријавуваат и да не се плашат, го има, нели, тоа дека им се закануваат одредени лидери што се во одделенијата и во училиштето. Значи, лани по иницијатива на ученичкиот парламент што ни е во училиште, поставивме една кутија на доверба, ја нарековме. Ставена е на место каде што секој може да стави, ама да не биде видено од сите дека става, нели, ливче, значи јас го отворам тоа. И така на некој начин многу повеќе почнаа да се отвараат децата. Па големите им направија презентација за булинг на помалите, им презентираа во одделенијата, им споделија искуство како тие се справувале со одредени работи, како ги кажувале, на кого ги кажувале, кога барале помош од возрасните. Така да, такви некои работи што произлегуваат од децата, значи, децата многу добро знаат да ги најдат решенијата, само треба да бидат